Осма точка. Закон за употреба на јазиците. Законот и укажувањата на председателот на Република Македонија со кој известува дека одлучил да не го потпишу указот за прогласување на закон за употреба на јазиците ви се доставени. Овој закон е ставен на дневен ред на ова седница врз основа на член 75 став 3 од Уставот на Република Македонија и член 183 став 2 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, а во врска со известувањето на председателот на Република Македонија од 17. јануари 2018 година дека одлучил да не го потпишува указот за прогласување на овој закон. Thank you.